26 уметници од општина Виница, кои се зачетокот, континуитетот и иднината на уметничката фела од нашиот крај, за прв пат се обединија на едно место. Повеќето од нив присутни зборуваа со нивните дела, секој доби шанса пред домашната публика да го презентира својот уметнички потенцијал, но и уметнички жан кој го застапува: сликарство, копаничарство и резбарство, стрип, скулптури, метал, текстил. Првата изложба „Народнокроени автори“ како идеја ја зачна Музеот Теракота во соработка со Здружението на уметници УМ. Прва изложба на роднокрајни автори од областа на уметноста и некои занаети, како што е резбарството, да речеме. Се претставуваат 26 автори, меѓу кои имаме од постарите генерации професори, потоа имаме еминентни светски ликовни творци, Здружението на уметници од Виница, сите се присутни со свои дела. Имаме неколку автори кои што се од областа на модата и дизајнот, резбарството и скулптурата. Дел од оваа екипа на роднокрајни автори кои го водат Здружението на ликовни уметници УМ заедно со општина Виница и Домот на културата Тошо Арсов ја организираа и првата ликовна колонија Свети Ѓорги. По повод 75 години од ослободување на Виница, Домот на културата заедно со општината се вклучи во организирање на првата ликовна колонија која е финансирана од општината и од Домот на културата, која е насловена како Свети Ѓорги. А самата идеја за колонијата беше на Комисијата за култура на општина Виница, која беше едногласно изгласана на Советот на општина Виница, за тоа им изразувам благодарност. Како што кажав, колонијата е насловена Свети Ѓорги и се одржуваше во прекрасниот амбиент на селото Блатец, кај манастирот Свети Ѓоргија. Имаше вкупно 18 учесници, а како организатори на самата колонија се јавија Здружение на уметници УМ и секако Домот на културата Тошо Арсов од Виница. Делата остануваат во сопственост на Домот на културата, пошто и на општината секако, бидејќи тие располагаат со простор каде што ќе можат да бидат сместени, евидентирани и така да се надеваме дека оваа колонија ќе стане традиција на оваа општина и со текот на годините ќе достигнеме голема цена и вредност на самите дела. 26 дела кои се плод од првата ликовна колонија во Виница викендов беа изложени во галеријата Венеција. Работеше по техниките масло на платно и акрилик. Произлегоа 26 дела кои што од вечерва се изложени на виничката јавност. За нас уметниците беше навистина една одлична можност да се дружиме во прекрасниот амбиент на манастирот Свети Ѓорги во Блатец, да разменуваме креативни идеи, да дискутираме и да можеме креативно да се изразиме од сето тоа што не инспирираше таму во манастирот. Овие изложби ќе бидат отворени за посетителите во наредните неколку дена.